20 граѓански организации ќе добијат обштински простори за работа. Имено по добивањето на просториите на поранешната касарна во владение на обштините, Обштина Струмица реши дел од истите да ги реновира и да ги додели на организациите кои ќе имаат за цел да работат во интерес на граѓаните. Тоа поголем број на граѓански организации заинтересирани кои што ќе аплицираат за таквите простори и во тој контекст сите заедно повторно ќе повторам како еднакво значајни ќе потврдиме значи дека и граѓанските организации се партнери на Општина Струмица, а во исто време и се коректив на сите постапки, процедури и политики на Општината. Просториите во реконструираниот дел се комплетно опремени. Невладините нема да плакаат наем, а маржиските трошаци ќе си ги подмируваат сами. Првиот влез на некогашниот инкубатор во Струмичката касарна беше реконструиран со пари од бугарската влада. Во периодот што следува, невладиниот сектор се очекува да донесува клучни проекти се со цел бенефит на граѓаните на општината, но и за подобра општина. Во овој објект веќе се сместени стопански субјекти, а беше стационирана и регионалната телевизија ВИС, која целосно изгоре во пожарот пред 5 месеци.